Властите во Дојран последната туристичка сезона ја оценуваат како успешна и покрај пандемијата. Според првичните резултати, забележани се повеќе ноќевања и гости во однос на минатата година, иако ги немаат официјалните бројки. Речиси сите издавачки капацитети годинава стравувале заради коронавирусот и затворените граници, но како што вели Ангов, ваучерите не само што ја спасиле сезоната, туку истите ќе носат гости и до крајот на годината. Бевме исплашени заради ситуацијата и како ќе се одвива оваа сезона, меѓутоа на крајот излезе дека сме потполно задоволни, односно презадоволни и дури и позадоволни од претходните сезони. Во разговор со издавачите со приватните сместувачки капацитети, наидуваме на позитивни критики, односно сите се презадоволни од туристичката сезона. Има најава, нели, за издавање на нови ваучери за пензионерите и за пасивните баратели на работа. И самиот факт со тие ваучери ќе ни донесе фактички туристи за време на викендите и во зимскиот период. Во Дојран речиси сите сместувачки и угостителски капацитети работеа со ваучери. Градоначалникот Ангов смета дека владата треба да ја продолжи оваа мерка и во наредните години, независно од пандемијата, со што значително ќе се даде импулс за развој на туризмот во земјава. Владата треба навистина да продолжи и следните години да издава повеќе ваучери и да го стимулира туризмот во нашата држава, бидејќи гледаме дека туризмот може да биде двигател и на економијата во нашата држава. Така што убави се овие мерки и ќе правиме заложби заедно сите ние туристичките места во нашата држава, овој тренд да продолжи и државата да ги помага посебно најранливите категории. Се надевам дека тоа ќе продолжи во иднина и нашите приватни капацитети ќе бидат задоволни од сите тие мерки кои што се носат и кои што служат за помагање на туризмот фактички во нашата држава. Деновиве во Дојран се имплементираат повеќе проекти за подобрување на туристичката инфраструктура и содржини финансирани од Европската Унија, но и од програмите за прекогранична соработка со соседна Грција и Бугарија, кои треба да бидат готови до почетокот на идната туристичка сезона.